Подобра здравствена заштита за пензионерите од веничките села Драгобрашти и Лаки, бара тамошното здружение на пензионери. Најголем проблем со кој се соочува местното население е немањето на соодветен простор за извршување на здравствени прегледи. Па наместо во амбуланта, прегледите на руралниот лекар се вршат по домовите и локалните продавнички. Во Драгобраште работеше амбулантата, имаше лекар, исто и во Лаки. Сега нема тоа. Нели оде рурален доктор? Па, рурален доктор оде. Меѓутоа, ги прегледува по куќите и во продавниците. И додека се чека изнаоѓање на решението за овој горлив проблем, Данилов тврди дека пензионерите во Виница живеат нормален живот. Во Сојузот членуваат околу 2500 лица, а клубови каде што пензионерите можат да се дружат со своите пријатели има во речиси сите села. Во селата работат два клуба ефективно, тоа е во Градец и Стибани, а во Блатец клубот сѐ уште не е ефективно отворен заради тоа што треба да се реновира кујната. Во Јакимово е во тек на отварање на работата на клубот и клуб просторија имат пензионерите во село Драгобраште. Со помош на Виничката локална самоуправа, отварање на пензионерски клубови е предвидено и во селата Јакимово, Трсино и Пеклани.